филолошкиот факултет, како и секоја година, така и ова се вклучува во низата иницијативи и активности поддржани од Италијанската амбасада во Македонија. Овој пат имаме среќа да соработуваме со соработници од амбасадата кои во себе на вистина го носат италијанскиот ренесансен дух, така што господин Де Роза не само што е дипломат по вокација, туку е голем љубител на поезијата и самиот е автор на неколку поетски збирки. И заради тоа го поканивме во рамките на ова недел на италијанскиот јазик да презентира предавање во врска со поезијата на 20-тиот век, поточно неколку представници на неколку жанрови доминантни во овој период, тоа се Паскали, Джовани Паскали, Гвидо Боцано, Гавриеле Данунцио и многу други. Морам да кажам дека овие автори се вклучени во програмата на поистоимениот предмет италијанската поезија на 20-тиот век, со тоа што студентите денеска имаат една навистина исклучителна можност да дознаат нешто повеќе за овие автори кои што веќе ги студираат самот една поинаква споредбена перспектива. Инаку темата на делата на италијанскиот јазик оваа година е книгата и јазикот, светот меѓу редови, односно се обработува врската помеѓу современиот свет и книгата како носител на вредности во современиот свет. Allora, l'ambasciata d'Italia, come noto, collabora con tutte. Амбасадата соработува со сите институции вклучени во ширењето на италијанскиот јазик и култура. Имаме среќа еве повторпат да бидеме тука и да организираме предавање во Штип. Државата, но и различните региони посебно даваат различен тип на поддршка за студентите. Сега скоро беа доделени 3 стипендии за студирање во Италија и во однос на тоа кој регион каква стипендија дава, така и помош нели добиваат нашите студенти според заслугата или според заслуга и приходи. Не треба да се гледа на јазикот само како средство за комуникација, туку и како нешто повеќе. Италијанскиот јазик е во тренд, тоа го покажуваат истражувањата, и доминира во полето на високата мода, на високата на кулинарството и така натаму. Покрај тоа, пред неколку години се одржа и првата конференција во Македонија што се однесува на италијанскиот јазик и култура, и со тоа може да кажеме дека италијанскиот јазик е врзан повеќе за културата, отколку како доминантно јазично средство.